Пролетната сеидба во Виничко започна со смрт. Загина 48-годишен земјоделец со иницијали МП од виничкото село Липец. Враќајќи се од нивата кон дома, тракторот што го возел се превртел и буквално го змечил земјоделецот. Лекарскиот наот бележи кобни нагмечувања на сите витални органи, што било причина речиси за моментална смрт на трактористот. Засега не се до крај расветлени условите во кои се случила несреќата, но претпоставка е дека во прашање е мало невнимание кое на крај завршило трагично. Нова сообраќајна несреќа што заврши со трагични последици се случила предпладнето во Виничко. Ова не е прв случај со тешки и кобни последици при ваков вид сообраќајна несреќа во регионот. Пред 4 години во близина на населбата Оризари, две постари лица загинаа, а 15-тина малолетници беа повредени откако трактор се преврте на враќање од првомајското празнување. Слична несреќа имаше пред повеќе од една година во Тркање, кога жител на селото се здоби со тешки телесни повреди откако тракторот сам се придвижил и го прегазил.